почитуван директор на управата за финансиска полиција, Арафат Муареми, почитувани новинари, представници на медиумите, почитувани граѓани. Во месец мај оваа година до мојот кабинет од анонимен подносител пристигна представка за сомневање за злоупотреба на службена положба, перење пари и злоупотреба на постапки за јавни набавки од страна на одговорни лица во општина Петровец. Представката беше разгледана како и сите над 300 од страна на мојот кабинет и во јуни годинава, како и за сите други, согласно нашите ингеренции, целокупната документација е препратена и доставена до останатите институции, односно до Управата за финансиска полиција и до Државната комисија за спречување на корупција, заради транспарентно и неселективно понатамошно постапување. Повторувам, како и било која представка поднесена од било кој граѓанин. На денешниот состанок директорот Муареми ме информираше дека управата има постапено по истата представка и вчера има поднесено кривична пријава против 5 физички лица, кои злоупотребувајќи ја службената положба со самата пријава го оштетуваат буџетот од над половина милион евра и за деталите околу самата пријава детално ќе објасни согласно ингеренциите во изјавата директорот на управата за финансиска полиција. Борбата против корупцијата и криминалот е процес кој бара максимална и несебична вклученост и координираност и активност на сите институции, бидејќи само така можеме да застанеме на патот на оваа појава која што ја има во секое, па и во нашето општество. Но и со максимална ангажираност на секој граѓан. Она за што се залагав од почетокот на мандатот и во што уверував и што е оправданост на функционирањето на овој нов тим е токму јакнењето на меѓуинституционалната соработка и подигнувањето на највисоко ниво на координацијата токму на антикорупцијските институции кои што треба да испорачаат видливи, брзи резултати пред граѓаните. Доказ за тоа не е само овој случај. До мојот тим стигнуваат представки кои што детално се анализираат и навремено се преследуваат до надлежните институции за понатамошно постапување, а ние нема да престанеме со притисокот да бараме одговори, постапување и соодветно иницирање на постапки секаде каде што институциите тоа ќе го нотираат, односно ќе го детектираат. Како дел од покомплексните предмети за кои добивме представки, информации, но и сме реагирале веднаш по допрен глас, би подсетил на случајот со токсичниот мазут, кој беше во фокус на јавноста, а за кој први како кабинет заедно со останатите институции веднаш иницииравме итни, вонредни, главински контроли на целиот процес од увоз или производство до продажба на мазут и нафтени деривати, како и секојдневни координации помеѓу овие институции. Случајот резултираше со доставување на целокупната документација која што беше побарана од мојот кабинет до надлежните институции, односно до основното јавно обвинителство за понатамошно процесуирање и постапување согласно нивните законски надлежности и ингеренции, но имаше и соодветни санкции за сите компании од страна на институциите кои што тоа го констатира. Меѓутоа, се чекаат за сите овие работи одговори, постапки од страна на обвинителството. Борбата против корупцијата е на секој ниво без разлика во кој ешалон и на кое ниво се случува. До нас неодамна пристигнаа повеќе представки за индици за незаконско и коруптивно работење на дел од спортските федерации, за што исто така сум информиран дека има соодветни постапки кои што темелно беа разгледани и за истите веднаш се презедоа соодветни активности. Целокупната документација и за овие предмети на федерациите ја доставивме до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција за понатамошно постапување. Пред извесен период до мојот кабинет пристигнаа представки за предмети што се водат во основен и во апелацијски суд Штип. Иако предметите не се поврзани меѓусебно, односно се од два различни подносители, наводите во двата предмети се однесуваат на надоместна штета за фиктивни милионски побарувања во евро. И двата предмети упатуваат на нестручно постапување од страна на одредени судии во еден ист суд, апелацијски суд Штип, зашто граѓаните сериозно алармираа за постоење на една таква криминална мрежа. Двата предмети беа разгледани од страна на кабинетот, проследени до
останатите институции кои што започнаа со своето постапување, како што е Судскиот совет, но и Државната комисија за спречување на корупција. Граѓаните бараат уште одговор да продолжат институциите и обвинителствата да постапуваат, а ние ќе бидеме тука заедно со граѓаните да го правиме тој притисок неселективно, бескрупулозно, без оглед за кого да станува збор, одговори и одговорност да има. Овие се само мал дел од предметите за кои се реагирало и истите се показател за тоа колку е важно во оваа битка против криминалот и корупцијата да постои висока координација помеѓу институциите, притисок токму за таа координација од наша страна и соработка помеѓу институциите, и не е случајно затоа се фокусиравме и на поврзувањето на институциите преку платформата на интероперабилност, претходно детектирано од страна на тимот и на кабинетот, меѓутоа нешто за што во минатите години, децени воопшто не се дискутираше и не се разговараше. Токму затоа се чувале и фиоки во предмети. Сега веќе не е така и сега се е јавно. Работите се променуваат. На располагање ни се ставени сите податоци, сите активности на било која институција, а транспарентноста и отвореноста е на највисоко можно ниво. И сме лидери во регионот и тоа ќе го искористиме. За секој кој тоа не го почитува, следи санкции. Ова е влада која борбата против корупцијата ја стави на највисоко и најприоритетно ниво. Ова е влада во целиот регион, која што воведе единствена и нова позиција, за која што од Брисел, од Виена, од сите светски центри добиваме во овој период големи признанија. Политичката волја е огромна, капацитетот исто така, кој што треба да го јакнеме, но мора да се чувствува и обврската за борба против секаква корупција, каде и таа да се случува. Никој нема да биде поштеден, повикувам на единство, на храброст, на одлучност и на вклученост од секог. Повикувам да се користат сите нови механизми, алатки, системи на информирање, на пријавување, на детектирање, а и со новите законски решенија, како и со законот за потекло на имот, верувам дека граѓаните ќе бидат убедени и уверени во нашата честна, одговорна и искрена намера да го трансформираме општеството и да го направиме по европски терк. Општество и институции во кои што граѓаните ќе имаат целосна и максимална доверба. Ако ја вратиме довербата, младите ќе останат во нашата земја и ќе градиме земја во која што сите ќе го гледаме напредокот и развојот. Оваа борба или ќе ја добиеме заедно, или од истата ќе губиме сите. Благодарам. Почитувани, Управата за финансиска полиција до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава против 5 физички и 3 правни лица, од кои прво пријавениот одговорно лице во општина Петровец, градоначалник во период од 2009 година до денес, второ пријавениот во својство на вистински собственик и овластен потписник на банкарските сметки на пријавениот правен субјект АЦ Транс, компании до Скопје и правниот субјект Леома Транс до Скопје, трето пријавениот во својство на инженер на надзор, четврто пријавениот во својство на собственик и управител на пријавениот правен субјект СМ БАУ до и овластен потписник на банкарските сметки на пријавениот правен субјект Чола Топ Доел Батинци и пето пријавениот во својство на управител на пријавениот правен субјект АЦ Транс компании до Скопје. За пријавените физички и правни лица постојат основи на сомненија за сторени кривични дела, злоупотреба на службена положба и овластување по член 353 став 5 во врска со став 3 од кривичниот законник, потикнување по член 23 во врска со кривичното дело злоупотреба на службена положба и овластување по член 353 став 5 од кривичниот законник, злоупотреба на постапката за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно-приватно партнерство по член 275 в став 1 од кривичниот законник, кривичното дело помагање по член 24 и перење пари и други приноси од казнево дело по член 273 став 2 од кривичниот законник на Република Северна Македонија. Имено, прво пријавениот во својство на одговорно лице во општина Петровец во соработка со трето пријавениот во својство на лице ангажирано за надзор, поттикнати од
Второ, пријавениот во својство на вистински собственик и овластен подписник на банкарските сметки на пријавениот правен субјект АЦ Транс Компани ДОО Скопје и правниот субјект Леома Транс ДОО Скопје, кој воедно е и во роднинска врска брат на првопријавениот одговорно лице од општина Петровец. Во периодот од 2012 до 2018 година ја злоупотребила службената положба и овластување на начин што првопријавениот во својство на одговорно лице во општина Петровец во име на општина Петровец извршил плаќање на 24 фиктивни фактури во вкупен износ од над 31 милион денари, издадени од првопријавениот правен субјект АЦ Транс Компани ДОО Скопје и правниот субјект Леома Транс ДОО Скопје за наводно извршени градежни работи и утовар, транспорт и истовар на градежен шут по претhodно случајни повеќе договори за јавни набавки. Иако првопријавениот бил свесен и знаел дека наведените работи во предметните фактури не биле извршени, ниту пак наведените материјали биле во целост вградени, а третопријавениот во својство на инженер на надзор таквите фиктивни фактури ги завере со свој подпис и печат, при што пријавените предизвикале штета на буџетот на општина Петровец во износ од 31 милион 845 илјади 470 денари. Второ, пријавениот во својство на вистински собственик и овластен подписник на банкарските сметки над пријавениот правен субјект АЦ Транс Компани ДОО Скопје, иако бил свесен дека работите наведени во фактурите издадени од пријавениот правен субјект кон општината Петровец не биле извршени. Односно бил свесен дека се работи за фиктивни издадени фактури, а со цел да го покрие потеклото на законските стекнати парични средства, дел од наплатените парични средства од општина Петровец во износ од 7 милиони 520 илјади 365 денари ги искористил за купување на возила и градежна механизација во име и за потребите на пријавениот правен субјект, а дел во износ од 7 милиони 530 илјади 181 денар врз основа на фиктивни фактури издадени од пријавените правни субјекти СМ БАУ ДОО и Чола ТОП ДОО Батинци, ги префрли на банкарските сметки на наведените правни субјекти, од каде четврто пријавеното физичко лице веднаш и во целост ги подигнал во Котово. Пето, пријавеното физичко лице во својство на собственик и управител на пријавениот правен субјект АЦ Транс Компани ДОО Скопје по претходни устни инструкции и насоки дадени од страна на трето пријавениот во својство на вистински собственик на пријавениот правен субјект поднел понуда во постапка за јавна набавка број 21/13, во прилог на која понуда доставил изјава на располагање со техничка опрема со невестината содржина, а врз основа на таква доставена лажна изјава, пријавениот правен субјект АЦ Транс Компани ДОО Скопје се стекна со право на учество во постапката за јавна набавка, бил избран за најповолен понудувач и исклучил договор за јавна набавка со општина Петровец во износ од над 33 милиони денари, без да располага со бараната механизација, на кој начин пријавениот правен субјект АЦ Транс ДОО Скопје се стекна со корист во вкупен износ од 32 милиони 673 илјади 415 денари. На опишаниот начин, со истите претhodно наведени действија, пријавените физички и правни лица во период од 2012 до 2018 година ги сториле кривичните дела кои им се стават на товар, при што се стекнале со противправна имотна корист во вкупен износ од 31 милион 845 илјади 470 денари, за кој износ е оштетен буџетот на општина Петровец. Кривичната пријава, заедно со доказниот материјал и обезбедената документација, е доставено до јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција за нивно запознавање, надлежност и понатамошно постапување. Воедно би истакнал уште еден друг настан, каде што Управата за финансиска полиција во претhodниот период има постапено и таа е оперативната обработка технички прегледи, при што поради постојање на основи на сомненија за сторено кривично дело, проневера во служба по член 354, став 3 и став 5 во врска со став 1 од Кривичниот законник, Управата за финансиска полиција во период од месец март до месец август 2021 година извршени се проверки во вкупно 75 правни субјекти,
регистрирани за вршење на дејност технички преглед на секаков тип на моторни возила. Од извршените проверки и контроли констатирано е дека одговорните лица во правните субјекти регистрирани за вршење на дејност технички преглед, законските обврски за наплата во име и на сметка на државните институции, организации и здруженија по основ на комунална такса, еколошка такса, патна такса, надоместок за Црвен крст, како и надоместок кон буџетот на Република Северна Македонија, Служба за помош и информирање не ги уплаќале. Односно, истите ги задржиле на сметките и во корист на правните субјекти, преку кои ја обавуваат и дејност. Износот на паричните средства, кои од страна на правните субјекти регистрирани за вршење на дејност, технички преглед, бил наплатен од правните и физичките субјекти при регистрација на моторни возила, воопшто не е уплатен на сметка на соодветните државни институции и организации, со што била предизвикана вкупна штета на буџетот на наведените институции и организации во износ од над 189 милиони денари. Правните субјекти регистрирани за вршење на дејноста технички преглед и покрај фактот што во име на други државни институции, организации и здруженија од физички и правни лица во Република Северна Македонија наплателе износ од над 189 милиони денари по основ на претhodно наведените давачки, истите средства наместо да ги уплатат на сметка на државните институции, организации и здруженија, истите ги задржиле на своите сметки. По извршената интервенција од страна на Управата за финансиска полиција, голем дел од правните субјекти регистрирани за технички преглед извршиле уплата на паричните средства во вкупен износ од над 85 милиони денари на буџетски сметки на Република Северна Македонија, а исто така за дел од неуплатените парични средства во износ од 14 милиони 978 540 денари случајни се договори за плаќање на рати. Ви благодарам.